40-тиот ден после Христовото воскресение се празнува празникот на Христовото вознесение. Спасовден е денот кога Христос им се јави на неговите ученици и им заповеда да одат по целиот свет, проповедајќи го светото евангелие на сите луѓе, велеки им дека кој ќе поверува и се крсти ќе биде спасен, а кој не ќе биде осуден. Светата православна црква утре го честува празникот вознесение Христово или меѓународен познат како Спасовден. Празник нели кој што ја менува својата дата и се паѓа секогаш на 40-тиот ден. После Великден, бидејќи нели според Светото писмо и Светото предание, Христовото вознесение се случило токму на нели на 40-тиот ден. Па затоа по повод празникот во храмот посветен на Светиот Великомачен Ѓорги Откоченик и се отслужи Света Божествена Златоуство литургија. Арсовски додаде и потсети дека на 3 јуни, кога се празнува празникот посветен на светиот цар Константин и царица Елена, сите верници кои се во можност да го посетат храмот посветен на истоимените светители во село Соколарци, каде ќе се отслужи Света Божествена архиерејска литургија, со која ќе чиноначалствува митрополитот Брегалнички Иларион и свештениците од Кочанското наместништво.